Dobar ден и добре дојдовте во e-училница. Јас сум Божана Лазарова, наставник во Средното општинско училиште Јане Сандански Струмица. Денешната наставна единица е геометриска прогресија. Кои се целите што треба да ги постигнеме? Да препознаваме геометриска прогресија и да одредуваме општ член на геометриската прогресија. Низата од броеви АН, кај кој е количникот меѓу секој член и неговиот претходник, почнувајќи од вториот, е константен, се вика геометриска прогресија. Ако низата е А1, А2, А3, АН и така натаму, тогаш според дефиницијата имаме АН плюс 1 спрема АН еднакво на Q, каде што N е кој било природен број, а А1 и Q се различни од 0. Бројот Q се вика количник на геометриската прогресија. Например, низата 4, 12, 36, 108 е геометриска прогресија со прв член 4 и количник 3. Според дефиницијата за геометриска прогресија, секој член се добива при множење на претходниот со количникот Q. Значи 4 по 3 12, по 3 36, по 3 108 и така натаму. Низата минус 1, минус 1 третина, минус 1 деветина, минус 1 врз 27 е геометриска прогресија со прв член минус 1 и количник 1 третина. И низата 0,4, минус 2, 10, минус 50 и така натаму е низа со прв член 0,4 и количник минус 5. Како низа, геометриската прогресија може да биде монотоно растечка или монотоно опаѓачка. Тоа зависи од првиот член и количникот. Ако количникот е број поголем од 1, тогаш геометриската прогресија монотоно расте во случај кога А1 е позитивен број и монотоно опаѓа кога првиот член е негативен број. Например, низата 2, 4, 8, 16 и така натаму има количник 2 и прв член 2 и е очигледно монотоно растечка. Додека прогресијата минус 2, минус 4, минус 8 и натаму има количник 2 и прв член минус 2 и таа монотоно опаѓа. Ако количникот е број меѓу 0 и 1, тогаш во случај кога првиот член е негативен, геометриската прогресија монотоно расте, а ако првиот член е позитивен, таа монотоно опаѓа. Например, низата минус 2, минус 1, минус 1 половина има прв член минус 2, а Q 1 половина и таа монотоно расте. Додека пак 1, 1 третина, 1 врз 9, 1 врз 27 има прв член 1 и количник 1 третина и таа монотоно опаѓа. Ако Q е негативен број, членовите на прогресијата наизменично го менуваат знакот и таа се вика алтернативна геометриска прогресија. Например, низата 2 минус 4, 8 минус 16, каде што првиот член е 2, а количникот е минус 2. Ако количникот е 1, сите членови на прогресијата се еднакви. Да видиме како наоѓаме општ член на геометриска прогресија, односно на кој начин можеме да одредиме кој било член од некоја геометриска прогресија. Од самата дефиниција на геометриска прогресија добиваме дека А2 е А1 по Q, А3 е А2 по Q, А4 е А3 по Q и така натаму, односно АН е АН минус 1 по Q. Ако на местото на А2, А3, АН минус 1 ги замениме претходните равенки, ја добиваме формулата за пресметување на n-тиот член на геометриска прогресија. АН еднакво А1 по Q на n минус 1, која важи за секој природен број n, каде што А1 и Q се различни од 0. Во оваа формула ги имаме четирите величини АН, А1, Q и N и можеме да ја одредиме било која од нив ако се познати останатите три.
еве неколку примери. Во првиот пример даден е седмиот член 320 и петтиот член 80, а треба да напишеме неколку членови на геометриската прогресија. Од формулата за општ член на геометриска прогресија, А7 е А1 по Q на 6, а А5 е А1 по Q на 4. Значи, А1 по Q на 6 е 320 од условот на задачата, А1 по Q на 4 е 80. Ако двете равенки ги поделиме, А1 по Q на 6 врз А1 по Q на 4 е еднакво на 320 врз 80, добиваме дека Q на квадрат е 4, односно за Q добиваме две вредности плюс и минус 2. Ако вредностите за Q ги замениме во една од равенките, например во втората, ја добиваме вредноста за А1 еднакво 5. Бидејќи Q има две вредности, добиваме две геометриски прогресии. Првата 5, 10, 20, 40 и така натаму, а втората 5, минус 10, 20, минус 40 и така натаму. Во вториот пример се дадени две равенки, од кои можеме да формираме систем. А4 минус А2 е 18, А5 минус А3 е 36. Ако за А4, А2, А5 и А3 ја примениме формулата за општ член на геометриска прогресија, добиваме систем од две равенки со две непознати, А1 и Q. Со извлекување множител пред заграда и делење на двете равенки од системот, ја добиваме вредноста за Q еднакво 2. Со замена на вредноста на Q во една од равенките, добиваме дека А1 е еднакво на 3. Бараната геометриска прогресија е 3, 6, 12, 24, 48 и така натаму. Следните примери се примери кои треба да ги решите за домашна работа, во кои се применува формулата за општ член на геометриска прогресија. Ви благодарам на вниманието.